Dragi prijatelji, odano vreme, naravno, da ne izdao osobeno za domaćica politika. Večerova, interesno će da je moja tranizija muči dugo vreme. Čekam, da li će se potvrlo ono što mislim da kaje. Je, a to da će izborice u Makedoniji, ja pa me tajnika ličat na izborica 1998. Zašto? Od toj prirod se odigra iz igra. Znači, novijот пример Мицкоцки, Христијан Мицкоцки, Педро од Ново мора да помоне, ја лопнеш верица, која цялостно ќе лопнеше и Пилко Гиргијевски, 98-но, но ја му помогна тогаш, отош Ново мора да помоне, буквално да на вас. Тогаш се оше да биде коалиција измеѓу Петр Гошев, до Пурковски и Вамаро. Значи либералната деја и Вамаро да поволе. И ме прошуваше јупчо, века Хренички, што да правиме. Викам, ово е Тројански кој, под рак од Тројковски, зашто? Викам, сега ли шо ви направи Гошев 94-та, да за Африкантар. Е, викам, само ќе одите во коалиција со ДЕА, тоа е добита комбинација, веќе тоа што се имаше јубурно ставичари, ме послуша, ка што да прам се гоќа, и витам да говоря до после момент. Сега мискавски лап на јазицата, слично, мислам, не толку како Гуриевски, зашто? Значи, знам, тоа е, што да сама партија или партија на пилота на Бранко Царековски. И нормално, албати, и тога ж има и сега. Али гледате Макси Димитриевски, што сум порча обрска со коалиционниот партнер, вреди, некако се повтори кандидата с коалиција. Значи, не е чудово сценарија, што се одигра 2001, да се повтори. Така да особено треба се внима влада, период нека не сме малко беше ретроемер, треба се види. Но во 7% треба значи пометно да се игра. Много прави прокатата е прода. Они ви туа, но е во знак то. И кажувах му моите анализи дека кој да доведе на власт, касата е прода. Треба да се внима. Да не се тоа прену, е и сами ти кажа, ми се одеднеш када качат на пенсионерите по 5 лири, качат по 2,5. Но и за тие како ти се најде пари, бидејќи многу, многу испреден. Што се однесе ово за геополитика, ти ќе доруваме во средниот период. Значи, во мора да налета во облаци, не се заканули да не почне одма некој работе. Нека некаде токота, нека слегне прашањето, па тогаш да пресмета, да видиш се и како ти неко, а не само кај нас и на глобална сцена престат коренични промени и треба да се внимава на се. Неки пратели секо повечер, во сон и во кој нас крадоја. Кони е со се на одмору, да си помилат.